Од вечерва на полноќ малопродажната цена на бензинот Евросупер БС 95 се намалува за 0,5 денари за литар и ќе изнесува 60,5 денари. Малопродажните цени на бензинот Евросупер БС 98 и на Евродизел остануваат на исто ниво како што биле утврдени со одлуката од минатата недела. Малопродажната цена на екстралесното масло за домаќинство се зголемува за 0,5 денари за литар и од вечерва на полноќ ќе изнесува 52,5 денари за литар. Малопродажната цена на мазутот се зголемува за 0,156 денари за килограм и ќе изнесува 25,98 денари за килограм. Од утре, максималните цени на нафтените деривати ќе изнесуваат: моторен бензин Евросупер БС 95, 60,5 денари, моторен бензин Евросупер БС 98, 63 денари, дизел гориво Евродизел БС, 52,5 денари, масло за горење екстра лесно, 52,5 денари и мазут, 25,98 денари. Во изминатиот седумдневен период, референтните цени на нафтените деривати на светскиот пазар бележат намалување кај бензинот во просек за 0,836 проценти, кај дизелот има зголемување во просек за 2,358 проценти, кај екстралесното масло зголемувањето е во просек за 1,716 проценти и кај мазутот зголемувањето е во просек за 0,873 проценти. Во истиот период, курсот на денарот во однос на доларот е повисок за 0,071 процент.